Малешнет вести. Во источниот регион синоќа не било мирно. Во Берово меѓу татко и син летале ножови, во Штип манијак се покажувал пред девојка. Во првиот случај, татко со иницијали Т.С., стар 74 години, за влакно не го заклал синот откако го нападнал со кујнски нож. Сечилото од ножот, кое било свежо наострено, претходниот ден завршило во главата, рацете и градите на синот, оставајќи длабоки посекотини. На татковото насилство покусо не останал ни синот, па силно го удрил татко си и по главата. Двајцата завршиле во болница, а полицијата истражува зошто таткото и синот на себе потегнале ножеви. Во Штип пак 36-годишник со иницијали Т.З. од вчера е во притвор по пријава на млада штипјанка. Таа била изненадена, навредена, но и уплашена, откако тој пред неа се појавил како од мајка роден и почнал своите сексуални нагони да ги задоволува сам. Задоволството штипјанецот ќе го чини пријава од полицијата.